Во државата недостигаат наставни програми што нудат едукација на граѓанските организации, менаџирање или социјален менаџмент на граѓански организации, менаџмент на проекти и подготвување на апликации, вели Сашо Додовски од Младинскиот културен центар во Битола. Прво заради фактот што на најголемиот дел од активистите во граѓанскиот сектор ова не им е професија, туку можност за можеби дополнителен ангажман или дополнителна заработувачка, и тоа е нешто што во иднина воопшто нема да врви. А втори, заради фактот што апсорпционата моќ и на граѓанските организации, но особено и на јавната администрација, кои што до европски фондови, европски проекти, но и фондови од други донатори, е минимална и тоа практиката го покажува. Ова беше истакнато на академската дебата која денеска се одржа во Битола на тема одржливост на граѓанските организации преку јакнење на индивидуалните и организациските капацитети. На дебатата учествуваа претставници од академската заедница и граѓанскиот сектор од Битола, кои ги изнесоа своите ставови околу темата. Континуитетот е битен и професионализацијата е битна. Она што цело време напоменувам, значи многу може сакат да се вработат, меѓутоа ако не се посветени целосно за тоа и на ова да гледаат како на идна професија, не може да се изградат и да најдат вработување. Се додека како хоби гледаме на ова, значи нема да имаме развиеност на граѓанскиот сектор. Професор Смилевски вели дека социјалниот маркетинг се развива како алатка во стратешкиот развој на граѓанските организации, каде што својата мисија треба да ја афирмираат пошироко во општеството, за да добијат поддршка која ќе овозможи тие да останат на пазарот на услуги кои ги испорачува. Тоа е особено значајно во овој период кога досегашната практика на големи донатори и поддржувачи на граѓанските организации се повлекуваат и ние како општество, како заедница треба да станеме како општество самоодржливи и затоа оваа стратегија, овој начин треба да биде подготвуван и луѓето и ментално, меѓутоа и како вештини да ги стекнат во текот на школувањето. Дебатата на тема одржливост на граѓанските организации преку јакнење на индивидуалните и организациските капацитети ја организираше Младинскиот културен центар од Битола во соработка со Бизнис Академијата Смилевски.